Денеска, 5 септември 2024 година, се навршуваат 68 години од природната катастрофа, уривањето на ридот Градот во местноста Моклиште, каде загинале 12 луѓе, 12 човечки животи. По тој повод денеска ќе му дадеме почит со тоа што положивме цвеќе на спомен плочата и ќе кажеме неколку збора за самиот настан, а и за двајца од луѓето кои што го изгубиле својот живот тој ден тука на ова место. Јас ќе проговорам за првоборецот Ѓошо Бојаџиев, кој е роден во Ваташа на 1 мај во 1892 година, потекнува од, се извинувам, револуционерно семејство. Основно образование завршил во Ваташа, а нижа гимназија во Гевгелија. Во 1894 година, со доаѓањето на Даме Груев во Кавадарци и Ваташа, постариот брат Сандо Бојаџиев станува член на првиот комитет на ТМРО, а во 1913 година Ѓошо Бојаџиев заедно со брат му Сандо се учесници и востаници на Тиквешкото востание. По завршувањето на востанието, кога брат му Сандо загинал, измачуван од српските буржуаски власти, Ѓошо Бојаџиев заедно со Диме Пинџуров и Методи Џунов Џико биле мобилизирани од српските буржуаски власти во Првата светска војна во 1914 година. Ѓошо бил испратен на фронтовите на Цер и Колубара, каде што во една борба бил заробен од австро-унгарската војска и однесен во работните логори во Австрија. Таму останал до крајот на војната во 1918 година, а Диме Пинџуров загинува во 1915 година кај Криволак. Со крајот на војната и со повраќањето на работните логори во Австрија, Ѓошо се враќа во Ваташа и во 1919 година ја формира Работничката партија, која победува на парламентарните избори. Ѓошо Бојаџиев бил советник во Општинското собрание, а Ристо Михов бил претседател. Многу кратко траела таа општинска власт, Ристо Михов ја губи државната служба, а Ѓошо Бојаџиев емигрира во Бугарија. И во Бугарија тој не мирувал и продолжил со револуционерните активности, со други неколку интелектуалци од Кавадарци, формира тој после некое време и семејство, се жени со Марија Дрицолова Бојаџиева, која била черка на првиот учител во Јокорула, а загинал борејќи се во четата на Јане Сандански. Во Бугарија му се раѓаат три сина, Љупчо, Цандо и Димо. Во 26-та Ѓошо се враќа во Ваташа со фамилијата. Тука семејството се проширува, се раѓаат уште пет деца: Милка, Менча, Слободанка, Добрилка и Борис. Во Ваташа неговите соборци од Тиквешкото востание му приредуваат величествен пречек, а учителот Пане Попкоцев, кој исто така бил борец во Тиквешкото востание, го зема кај него да живее со фамилијата. Ѓошо во Ваташа лесно се вклопил во животот, така што во прво време одел аргатин по ниви и лозја, а потоа, затоа што во Бугарија работел трговија, почнал да ги посетува селата во Тиквешијата и продавал разни колонијални стоки. Вршел размена на стоки и оттаму носел прехрамбени артикли, прехранувајќи го своето семејство. Оваа мисија му послужила да ја врши комунистичката идеја, каде што во секое село се спријателувал со видни луѓе, напредни луѓе, кои во понатамошниот период заедно се вклучуваат во подготовките за вооружената борба. Во 38 година распишани се парламентарни избори, а Комунистичката партија во тој период била забранета, така што истата не можела да се кандидира. А тие го поддржувале кандидатот на Земјоделската партија, доктор Илија Чулев. Ѓошо Бојаџиев, Страшо Пинџур и Тошо Велков Пепето биле задолжени да вршат агитација низ селата во поткружувјето. На тие избори доктор Чулев добива најмногу гласови и станува пратеник во Собранието на Југославија. Во селото Рожден биле лоцирани во куќата на Јован Рамов, а во Конопиште биле сместени во куќата на Перо Јошев. Во тој период Страшо Пинџур решил да ја обнови партиската организација во Кавадарци и Ваташа, па така заедно со Ѓошо Бојаџиев и Ристо Михов ја обновиле во 1936 година. Затоа што фашизмот беснеел во Европа, партиската организација во Ваташа одлучила да прими нови членови, со цел да се прошири истата. Новопримени членови се Ристо Џунов, Мито Хаџивасилев, Перо Угуров, Чиро Спанџев Брко. Со овие членови се формира местниот комитет на КПЈ за Кавадарци. Веднаш потоа се пристапува кон собирање на оружје и друг воен материјал, се прават подготовки за престојната вооружена борба. Веднаш потоа Џошо бил испратен заедно со Диме Поцев по селата да го организираат населението за вооружена борба. Во почетокот на 42-а, Сташо Пинџуш заедно со Кузман Јосифовски Пито и Мирча Ацев ја гледаат потребата дека реонот на Третата оперативна зона е слаб со пропаганда, не можеле да дистрибуираат пишени материјали, па првата партиска техника за печатење на илегален материјал од Прилеп била пренесена во селото Ваташа и била сместена во куќата на Џошо Бојаџиев. Вредно е да се напомене дека во тој период Џошо бил на партиска задача по селата, па затоа партиската техника која била сместена во неговата куќа ја работел Ристо Џунов, а во тоа многу му помагала и сопругата на Џошо Бојаџиев, Марија. Од 1 април 44-та година, тројцата синови Љупчо, Цандо и Димо заминале во партизани и од планината кај Магџалан продолжиле се до конечното ослободување на Македонија и Југославија, 15 мај 45-та. За тие дејности како партизани му било признато учество во НОБ од 1 април 44-та до 15 мај 45-та како активни борци. По завршувањето на војната, Џошо Бојаџиев бил потписник на партиски споменици за своите другари Ристо Џунов Бацко и Мито Хаџивасилев Јасмин. Тој работел по ослободувањето на разни места, како што се јавното комунално претпријатие Рекопс, а со формирањето на колективите тој се вработил во селската работна организација Колектив. Во тој период Ристо Џунов бил претседател на Задружниот сојуз во Југославија и Џошо, како дел од колективот во Ваташа и во Тиквешијата, имал големо влијание за тоа во задружните Ваташа, Дреново и Возарци преку Ветеринарниот институт да се набават мерино овци и да се направи меринизација на 2000 овци во горе споменатите задруги. Џошо бил определен како раководител на сточарството и одговорен за таа работа. Тогаш го ангажирал ветеринарниот лекар Митко Димитров од селото Конопиште. Краток период по сместувањето и организирањето на логорот, како што кажав, тука во местноста градот, каде што во логорот престојувале 12 луѓе и 2000 овци. На тој 5 септември 1956 година се случила таа природна катастрофа, се урнал ридот градот и во оваа местност Мокриште, така што несреќно се загубени тие 12 животи. По тој повод денеска на лице место на настанот, каде што е подигната плоча во близина на Тиквешкото езеро, односно езерото Градот, семејствата на блиските на загинатите положија цвеќе. Потсетуваме дека на 5 септември далечната 56-та година, 1956 година, пред точно 85 години, во таа природна катастрофа, при уривањето на ридот Градот во местноста Мокриште, несреќно загинаа сите што се наоѓаат запишани на плочата. А запишани стојат 12 овчари, докторот Митко Димитров од село Конопиште и Ѓошо Бојаџиев, како и 2000 овци колку биле стационирани на овој дел на градот. Потсетуваме дека Ѓошо Бојаџиев, еден од првоборците во народноослободителната борба, бил определен како раководител за сточарство и одговорен за меринизација на овците. Тогаш бил ангажиран и ветеринарниот лекар Митко Димитров од село Конопиште. Краток период по сместувањето и организирањето на логорот во местноста градот. Во логорот престојувале 12 овчари, докторот и Ѓошо Бојаџиев, како и 2000 овци кои требале да бидат меринизирани. Но на 5 септември, далечната 1956 година, во природна катастрофа, се урива ридот градот во местноста Мокриште и притоа несреќно загинуваат сите 12 овчари, докторот Митко Димитров и Ѓошо Бојаџиев. Потсетуваме, оваа природна катастрофа остави трајни белези и траги во историјата на луѓето од овој крај. Блаже Димитров, поранешен директор на училиштето Ѓорче Петров. И Тошо Велков. И Тошо Велков. Пепето, човек кој го познаваат сите во Кавадарци. Блаже, зошто дојде денеска во Мокриште? Видете, на овој ден, на 5 септември 1956 година, доаѓа до тектонско поместување, кое што предизвикало голема трагедија во овој дел на Тиквешијата. Инаку во местноста викана Градот, покрај Ваташкото езеро, загинуваат околу 12 луѓе, меѓу кои и мојот родител, Методија Димитров, ветеринар. А бидејќи свлечиштето било огромно, со огромна количина на земја, која што се спуштила кон реката Луда Мара и долината ја прекрива. Ја прекрива долината и така е настанато природната брана на Ваташкото езеро, која што е висока околу 70 метра. Свлечиштето е долго околу 1000 метра, а широко е 400 метра. Кога тоа се спуштило кон реката Луда Мара, свлечено е огромна количина на земја, која што е процената на околу 17 милиони кубика земја. Тука загинуваат 12 луѓе, кои што тука биле стационирани три земјоделски задруги. Едната земјоделска задруга е од село Дреново, каде што загинуваат двајца луѓе, еден од земјоделската задруга од Возарци, исто кој што загинува тука на ова место. Тука загинува и управителот на земјоделската задруга на Ваташа, Ѓошо Бојаџиев, и еден случаен минувач од Долна Бошава. Кошките им се под земјата. Да, бидејќи количината на земјата била огромна, комисијата која што дошла на увид, дошла до заклучок дека таа огромна количина на земја, насипот доле кај што бил, бил околу 200.000 кубни метри, и така да не било возможно да ги откопуваат луѓето и така е останато да ова и овака сега ние доаѓаме скоро редовно, така да првиот допис од тука го издал одма после саат време после несреќата, тогашниот новинар Лазо Илиев. Илиев Ќазо, и кој што си дал завет, дал дека после 50 години ќе сними еден мал краткометражен филм и тој тоа и го оствари. Така да, а после локалната самоуправа исто на 55 години, исто и таа, истото и што организира, и таа има снимена така една мала сторија за Тука има едно спомено обележје, фали ли спомено обележје друго? Нема друго спомено обележје. Од која година е ова? Па ова е на 50 години од настанот кога се случил. Дали имате потреба вие како блиски луѓе да иницирате правење на друго спомено? Да, видете, или пак да се направи пристапен пат? Овака не е возможно сега, но тогаш после настанот, тогашните структури на поранешна Југославија, тие има донесено некоја одлука да овде се направи една спомен плоча со чешма и така да ова да биде место каде што, ете, тие потомци ќе го посетуваат и да биде едно обележје кое што, ете, се случило немил настан, една трагедија која што се случила. Колку години имавте вие тоа? Јас точно 3 години. Се сеќаваш ли? Не. Не се сеќаваш. А можеше 3 години со татко ти да бидеш заедно? Не. Дали ти паѓа тешко сега, на кога се роѓа? А, видете, јас и не се сеќавам на татко ми. Тие, знаете како, ова биле три земјоделски задруги кои што тука ја носеле стоката и тука изгинати се околу 2000 овци. И тие доваѓале скоро секојдневно да ги меренизираат. Да. Наутро се доваѓале, попладне се враќале и така да. Стручна работа си работи. Тој ден на него му паднал тој несреќен ден, тој да. Боро Бојаџиев, син на Ѓошо Бојаџиев. Да. Првоборец и раководител на оваа задруга за овците. Како загина татко ти? Не знам. Како ја примивте таа вест? Чиста случајност, чиста случајност. Зошто случајност? Сега ќе ти кажам. Овде логор се направи точно на 1 септември. Зошто на ова место? Зошто на ова локација? Сега ќе ти кажам. Првен беа лоцирани у манастирот. Добро. У Ватрош. Свети Никола. Свети Никола. Е, доаѓаме со Наќо Шишков. Он беше директор на заштита на растенијата. Така е. Задруга ќе праве воќнак у Мокриште. И ајде идеме да видиме што прават и овците, овчарите, затоа што татко ми беше таму. Отидоме таму и кога имаше еден влав, влав каќаа на овчарите. Добро. И му вика на татко ми: „Управниче, овде не можеме да ги гледаме овците. Овде излееме само на една река.“ Така. Татко вика: „Ја не сум стручен за таа работа, не знам каде. Само градот“, вика, „градот излева на три реки. Таму е Бунарска река, ова е Гарниковска река и Сиѓовичка река.“ Значи, ова место и тогаш се викало градот? Градот е, градот е, да. И таму. Од утре почнаа да иселат тука и преселија. За три дена, уствари, се деси несреќата. Е, сега како ја примив? Среќа беше што 1 септември дојде време за да одам на школа. Добро. А иначе јас два-три дена и тука бев. Со татко ти беше? Апсолутно, апсолутно. И требеше да дојдам. Арно ама кога отидов у Кавадарци, среда беше баш. Среда беше, имаше еден службеник, Блаже од Сопот. Добро. И он вика: „Боро, разбрали?“ „Што да разберам?“ „Ам горе ридот градот се урнал.“ „Како, бре?“ „Така.“ И одма прв камион, и почнаа камиони да идат навики. Почнаа камиони да идат навики. И се качува еден камион, јас се качува еден камион. Што да видам, ја? Ништо не се гледа, не враќат, не враќат назад. Кога не вратија, може и пешки се враќав. Се знаеше ли дека ова е трусно земјиште, дека може да падне? А према кажување на луѓето, викат дека тука имало некоја дупка, пропаст, пропаст. Така. И у таа дупка ќе фрлеле камења и многу одзевал, многу одзевал, така. И се претпоставува, оти имаше една дага, скроз искрена вода, уствари. Пушташ. И тука многу студена вода испадна. После ова кога се руши. И што вика комисијата, не можеме да копаме? Ништо, комисијата уствари и не отстрани, дури кога почна да се прави бранта, Маврово дојде да работи и тоа, иначе за ова си беше готово. Останките, посмртните останки, никако. Ништо, ништо за посмртните останки. И ден денеска почиваат коските на татко ви и 12, и 11 луѓе овде. Да, тука се коските. Еве, кај што гледате, уствари не можеме да најдеме ни место каде е плочката. Плочата е, прв пат ја гледам, иако сум дошол повеќе пати. Има ли потреба од друга спомен плоча или спомен обележје што Спомен обележје со, на многу поневажни настани се прават спомен обележја. Ја мислам тука заслужува за тоа што ова е уствари ипак е место што практично многу народ изгинал, многу народ изгинал и така. Татко ви беше во борбата и загина трагично во оваа несреќа. Беше значајна личност. Татко ми уствари од сегаш, оти јас бев 15 години тогај, не бев толку малка. Добро. Татко ми викаше, значи, кога почнал Бугарија, Австрија, Едикуле затвор у Грција. Викаше постојано, уствари, ја не знам кај ќе биде гробот. Не знам каде и така испадна. Гроб за него не се знае. Почива во неговото Ваташе, во Веташкиот атар, во Мокриште, во една област која е многу често посетена од велосипедисти, од трагачи по чај и така натаму. Да. Ова место, инаку, во близина на езерото се наоѓаме, е многу често посетено. Да. И добро е било овде, добра е идејата да има едно спомен обележје, да има една чешма, да се знае дека овде загинале луѓе. Колку овчари загинаа? 10 овчари и татко ми и докторот. Колку овци? 2000 овци. 2000 овци од трите задруги. Од трите задруги. И така, иначе два овна ги донесоа во Швајцарија, уствари. Што значи тоа меринизирање на Меринизирање значи, тоа дим да го испушиш, пишано е таму, меринизирање значи вака. Татко ми кај што работел по тие логори таму. Имало овци и таму. И таму тие овци биле побогати и со месо, и со волна, и со ова. И мерино, и татко ми му предложил на Ристо Џунов, затоа што во еден момент Ристо беше претседател на Задружниот сојуз на Југославија. Така? Му предложил, му кажал, уствари, каква е ситуација и кај бил се, оти и татко му на Ристо беше исто во Прва светска војна. Му кажал и Ристо рекол: „Чекај сега.“ Се заинтересирал во Институтот за ветеринарство. Добро. Па набавија два овна од Швајцарија. И донесоа тука два овна. Сето Митко го работел. Митко, Митко. Два овна и сега, одма да кажам, Митко, секоја сабалина, уствари, секоја сабалина со мембрани. Аха. Со мембрани. Му вадеше и на овците му ставаше, на овците и така. Така почна и така заврши тоа. Кажи ни ги приликите тоа време, вие сте биле 15 години, во какво опкружување живеевме? А? Ватреша, Кавадарци. Нема, уствари, вакво да се упоредам. Што се јадеше, што се пиеше тоа време? 56-та година, 57-та. Тоа ги беше сиромаштија, стварно, меѓутоа и убав живот беше. Што, овци? А? Со месо, да, со млеко, со сирење? А има моменти е тоа, Ѓошо Бојаџиев, кога се вратил од Бугарија. Така. Немал, он по селото одел, уствари, размена правел, размена правел, ќе однесе од артикли, од таму ќе, јајца, така имал пријателство, јајца, месо, млеко, што има од селото, да. Овој пат се користи за одење на пазар во Кавадарци од страна на жителите на Пошевијата. Е, така, од таму се одеше. Кажи ни нешто за тоа, таа трговија, тоа одење на пазар, било преку овој пат? Апсолутно, тука, значи, сите села од Бошевијата. Овде идеа, а селото од Бошево, Крњево, преку Витачево. Така, добро. Озбора. Рожден, Мрежичко. Тие, од таму преку Витачево, тие. Буквално не постои тоа. Да, да. Не постоеше таму пат, тука. За колку време пешки одеа до Кавадарци? Ја не знам за колку време, него многу убаво знам оти Јошо Рамов, на пример. Јошо Рамов со една маска, стално од кај нас од бавчо, затоа што татко ми таму работел, уствари. Добро. Од бавчо патлиџани ќе отовареа, хвати и со маската си тера нагоре. А колку време, па, право ти кажам, не знам. Еве, сега доаѓаме на 68 годишнината од овој трагичен настан. Треба ли секоја година да се потсетува на оваа жртва? Ја лани дојдов сам тука. Лани дојдов сам. Е, сега кога веќе на тоа дојдоме, да кажам нешто друго. Повелете. Јас, уствари, сите настани од војната и поважни настани, личности, уствари, ги посетувам секаде. Тоа и ви новинарите го знаете добро. Одлично. Го знаете добро. Е, сега, практично, за обавувајќи ја ова работа, да обавам ова работа, стварно ми треба многу голема поддршка. А таа поддршка ја имам сега. Добро. Ја имам. Добро. Благодарение на Општинско собрание, да. Градоначалникот, секторот за празници, манифестации. И манифестации, секторот за култура. Култура, да. За култура. Браво. Од таму, значи, со најсрдечна поддршка имам од Лилјана и друго девојчка, го викаат, да, кај не? Сузана. Не Сузана, него друго. Сања. Сања, е, и Сања. Да посакаме ова место да биде подобро уредено. Е, така. Значи, види, кога сме имале потреба за било што, уствари, они излегоа во сусрет. Ако не се они, ние не можеме, не можеме. Нека им е вечна слава на оние што загинаа овде. Нека му е вечна слава. И споменот за нив. Е, така. Привршуваме со оваа емисија, почитувани гледачи, потсетувајќи ве на овој настан, а камерата ќе долови од каде доаѓа таа земја, таа 56-та година, кога се руши ридот Градот, во оваа местност Градот, и створено е езерото, Тиквешкото езеро, всушност езерото кое овде е како природна брана на водите што доаѓаат од горе. Оваа плоча која е подигната неколку години подоцна зборува за тоа дека човекот секогаш се сеќава за човекот, оној кој загинал. И добро е да се сеќаваме на жртвите, меѓутоа во иднина ова место заслужува подобро уредување, место кое ќе служи за вечно сеќавање и малку поголем пиетет на живите кон мртвите, оние кои ден денеска почиваат овде под нас. Ете, тоа беше едно тоа кратко потсетување на жртвата на рушењето на ридот Градот пред 85 години.